Фудбалерите на Ренова во Охрид ја одработуваат втората фаза од подготовките за продолжението од сезоната во Првата македонска фудбалска лига. Таму веќе беа одиграни два контролни натпревари против Лабуништа и Кораб Пешкопеја, а планирано е одигрување на уште два контролни натпревари. Тренерот на Ренова, Бујар Ислами, во телефонски разговор ја пренесува атмосферата од подготовките во Охрид. Сум максимално задоволен како се одвиваат подготовките. Играчите даваат максимум на секој тренинг, на секој пријателски натпревар. И пак, значи, сега сме у фаза кај што играчите, значи, се многу уморни. Таква е оваа ситуација, значи, во овој дел на подготвителниот период. Сме играле од тука у Охрид два пријателски натпревари, планирани се уште два, значи, уште два со Мачва и со Кораби од Дебар. До сега сме земале само две појачања, Џелил Абдула и Алуш Давазај, од кои многу сум задоволен. Значи, мислам дека тие ќе ги засилат многу нашите редови, али сепак ни се потребни уште минимум двајца играчи. Значи, сме контакт уште со неколку играчи и чекаме за да официјализираме нешто од тие играчи што сме на преговори. Ренова во Охрид ќе остане се до 2 февруари, а пролетниот дел од Првата македонска фудбалска лига започнува на 16 февруари, а прв предизвик за гипсарите е домашниот натпревар против кратовски Силекс.